На денешната владина седница прифатен е предлогот на Комисијата за заразни болести да се ограничи работното време на угостителите, односно од 18 декември годинава до 20 јануари на полноќ наредната година, да се работи до 18 часот наместо до 21 часот како што се работи сега. Мерката носи име „Празнувај одговорно“, а се однесува за заштита од COVID-19. Владата донесе одлука угостителските објекти да работат до 18 часот, наместо досегашните до 21 часот, како што беше досега со одлуките. Целта на оваа мерка е да издржиме сите уште малку пред ваквите рестрикции и да не дозволиме заради празнување да предизвикаме ескалација. Мерката носи име „Празнувај одговорно“, а целта е заштита од COVID-19 во предвечерието на вакцинацијата. Од Комисијата за заразни болести се препорачува и забрана за славење на новогодишната ноќ на плоштадите ширум државата, како и забрана за организирање на предновогодишни и новогодишни прослави на отворен и затворен простор, а има и јасни препораки до верските заедници, до работните организации и општините, како и ресторантите во хотелските објекти, истакна во видео обраќањето премиерот Зоран Заев.